Раскопаната калдрма, немањето вода за пиење и улично осветлување, негрижата за одржувањето јавна хигиена. Ова се дел од причините поради кои жителите на тетовската населба Колтук излегоа на протест. Бараат надлежните од локалната самоуправа конечно да започнат со решавање на проблемите во овој дел од градот. Ни вода, ни патот е растуран све и бегат они, не ги сакаме, сакаме ови што биле, ако го средат, тоа. Иначе да се извадат ови, да се стави бегат они, не е у ред, не ги сакаме. Колтучани бараат и нивната населба да се одржува, како што тоа се прави во останатите. Велат дека состојбата е ваква долго време. Се менувале повеќе локални владеачки гарнитури, но никој ништо не подобрил. Така било и со сегашните. Као прво, гледате сами каква е улица. Као друго, струја га имамо, овие светла што за улични, мие самите спонзорирамо, давамо паре, па да купимо светла, да се качувамо, да се пентаримо по стапица, па да ставимо светло. Некој ќе те убие на пут, нема да видиш кој е. Тоа е второ. Трето, ви кажав еве за улицата, значи и водата еден ден тече, 15 дана нема. Значи, мие ова население не смо ценети луѓе како овде. А мие исто живееме во овој град. Плаќамо све какви работи, кај нас ништо не се остварува. Или смо граѓани мие, или не смо граѓани, нас не не ферма. Од кај, ако кажеш од Колтук си, од ова, ич не сака да те чуе. Немаш друго што да кажем. Да се презема мерка, ако се продолжи вака, мие ќе продолжиме уште повеќе. Ќе се жалимо и нема да дозволиме да никој пројде. Ма кој сака нека биде, дали градоначалник или кој било, нема да помине овдека. Мие ќе земеме поголеми мерки ќе земеме. Апел давам да се, ова, еве сега гледам улица на се према Два Бреста. Сега се пред избори, сега ајде да удримо малу масло. Ова не е работа. Не е работа ова. Кога се работи една работа, се завршува до крај. Од местната заедница Андреја Савески Кичиш најавуваат помасовни протести и блокади, доколку и натаму бидат игнорирани. Немој да мислите, мајка на градот, госпоѓо Теуто, дека ако сте почнале денеска со тие 20-30 метра да ископате нешто, дека мие ќе престанеме. Вие разбравте дека мие ќе се собереме, ќе протестираме и почнавте. Каде бевте сега уназад 3,5-4 години? И треба да дојдете да го посетите ова место. Зашто вие знаете убаво како станавте градоначалничка. Со помош на нашите гласови. Овој стариов дел од Два Бреста, поток има таму асфалт, бекатон. Мие сакамо само да ни се пререда коцкеве. Плюс редовни плаќачи смо на ЈКП. За вода, за ѓубрерина, за улично осветление. Еве сега уште се гледа. Да се стемни уште малку, тука ќе биде зона сумрак. По протестот и јавно упатените барања се обидовме да добиеме став од Тетовската локална самоуправа преку нивната служба за односи со јавноста, но не одговараа на нашите повици.